Собранието работи како што милувавме да работиме по воспоставена пракса, за која што секогаш сум укажувал дека е несоодветно. И од друга страна, јас уште и претходно ви укажа, доколку е така како што тврдите вие дека нема писмо, а се утврди дека нема писмо поради воспоставена пракса, тогаш не може да спориме ние сега кој е во право, кој не е во право. Што е по-старо, јајцето или кокошката? Значи, ние не може тоа да го утврдиме.